Здраво, дечки, добро дојдовте повторно во ново видео. Ајмо енергија, ајмо, ајмо, иде гас, иде гас. Ме немаше неколку дена, пошто бев малку настенат и временските услови не ни дозволија да снимаме, пошто многу сакам да го тупам ја интрото, не ме гаѓајте до таму. Снимаме видео кој македонски јутубер е најубав. Ги прашуваме девојчињата кој македонски јутубер е најубав. Повеќето од јутуберите ми пратија слики, значи ми прати Хец, ми прати Генчов, ми прати Томи, од некои од другите јутубери нагло се смени времето. Од некои од другите јутубери си снимнав јас слики, пошто ме мрзеше да барам. Значи, посетете ги Love Guru, најдобрата продавница за играчки за возрасни, и може да почнеме да бараме девојчиња. Пишете во коментар вие кој мислите дека е најубав јутубер. Девојчињата пишете, пишете и машките, сега што го знам. Ајде да почнеме да бараме луѓе. Ајде, ајде, ајде. Вака, прво, овој не знам дали го знаете, Поповиќ. Никола. Добро, не го знам. Или Томкес, овој ми е мене другар, ова е течкото Тетово. Двајцата се метро и 90 негде отприлика. Добро. Кој ти е поубав? Мене овој. Томи? Да. Добро. Томи или Марио Рангеловски? Томи. Томи, добро. Томи или Ритко? Томи. Добро. Томи или Зеза? Шо е ова? Томи. Шо е ова? Томи, добро, ова сум ја, брат, фала. Нема врска, фала. Томи или Мандар? Томи. Томи. Томи или Хец? Шо е? Томи. Томи, Томи. Добро. Томи или Генчов? Томи. Јас. И уште ова да ми го оцените, на која слика Генчов е поубав, на оваа или на оваа? Промена на фризура. На ниедна. На ниедна? Не. Добро, добро. Фала ви многу, девојчиња. Нема проблем. Ништо. Значи, давме првите машки, ги најдовме, тоест мојот брат што ви зема илјадарка. Ево, гол, гол. Гол! Браво, браво. Значи, брат, снимаме кој јутубер е најубав. Поповиќ го знаете? Го знаеме. Да. Добро, Поповиќ или Томи? Овој Томи ми е другар мене, брат. Значи, Томи, Томи. Томи, брат? Сигурно. Поповиќ. Поповиќ е поубав. Поповиќ, ти, брат? Поинтересен е Поповиќ малце. Добро, 3-1. Значи, идеме Поповиќ или Марио Рангеловски, брат? Поповиќ. Поповиќ. Поповиќ? Не се споредува. Поповиќ. Поповиќ гази Попо моментално. Попо или Ритко? Ритко, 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 Ритко. Добро, брат. Ритко или овој Зеза овдека? Па Зеза нормално. Респект, респект. Зеза, брат, или Мандар? Зеза, Зеза, Зеза до крај. Зеза или Хец, брат? До крај. Зеза, До крај. Зеза до крај. Ај, брат, и овој уште останува е Генчо, Абе, брат. Зеза, Зеза. Добро, и уште ова, брат, да ми го оцениш променава на дечкова, брат, да ми оцениш. Значи, оваа слика со оваа слика. Кај е боле, брат? На вторава. На втората? Да. Ти, брато? Ја мислам на ова. Готово, дечки, фала ви многу, брат. Ајде, брато, сега тебе. Поповиќ или Томкес? Поповиќ. Поповиќ, добро, брат. Зашо конкретно, што мислиш, брат? Болј јутубер ти воопшто или? Па, не. Онака. Добро. Поповиќ или Марио Рангеловски, брат? Поповиќ. Поповиќ или Ритко? Ритко. Ритко, добро, брат. Ритко или Зеза? Зеза. Респект. Ова не е платено, да знаете. Зеза или Мандар, брат? Зеза. Зеза или Хец? Зеза. Зеза или Генчов? Зеза. И за Генчов, брат, кај ти е боле, брат? На оваа слика или на оваа, со промена на фризура? Првата. На првата? Готово, брат. Фала ти многу. Парт 2, дојдовме на площад, зашо стандард не најдов луѓе пред Ѓорги, како што видовте, само машките, што респект што ми испочитува. За инат, значи, ако треба до 10 вечер ќе останам и ќе најдам луѓе овдека. Е, вака прво. Дечко, не знам дали го знаете Поповиќ? Не го знаеме. Не го Добро, знаеме. ти го знаеш. Поповиќ или Томкес? Ово ми е мене другар, јутубер од Тетово. Поповиќ, добро. Поповиќ или Марио Рангеловски? Поповиќ. Поповиќ, добро. Поповиќ или Ритко? Поповиќ. Добро. Поповиќ или Зеза? Поповиќ. Добро. Поповиќ или Мандар? Ај, Поповиќ. Поповиќ нека биде. Добро. Поповиќ или Хец? Поповиќ. Поповиќ или Генчо? Поповиќ. Поповиќ вин. Добро, значи два Зеза, еден Томкес, еден Поповиќ. Добро, фала ви, девојчиња. Да, нема врска, не се ѓутам. Кој јутубер е најубав? Од нашите, од нашите, од нашите, може? Поповиќ или Томкес, овој дечко од Тетово јутубер? Поповиќ. Добро. Не, другиот. Не, Поповиќ. Чекај, ајде, колку се за Поповиќ? Една, две, три, ти? Томкес, вториот? Да. 3-2, добро, Поповиќ, значи, иде дале. Поповиќ или Марио Рангеловски? Поповиќ. Добро, добро. Поповиќ или Ритко? Ритко! Елиминација, одма, одма, Поповиќ, чао, добро. Ритко, Ритко. Не знам, нема врска. Ритко. Ритко или Зеза, не знам кој е. Ритко. Добро. Добро. Се глупирате сега. Ритко, Ритко. Се загледа. Ти ли си? Да. Добро, нема врска, нема врска, уживај. Добро, Ритко или Мандар? Ритко. Мандар. Ритко, Ритко. 3-2, Мандар иде дале. Не, не, ама се Една, две, три. Мандар се знае. Абе, ај, Ритко. Ритко, бе, Мандар или Хец? Хец. Хец. Хец, добро, добро. Хец, така, една, две, три, Хец, добро. Хец или Генчов? Хец. Хец. Добро, и за дечко да ми го цените на која слика е поубав, на оваа или на оваа вака? На оваа. На втората? Не, бе, чека, стоп, шо? Значи, на првата вака со оваа фризура? Ај, па може. Или овдека вака? Не, во првата. Овде, овде, овде. Добро, готово. Фала ви, девојчиња, многу. Се гледаме, чао. Чао. Ајде, сега у Ѓорги одговорија доста баш. Чекај, Ритко, готово, чекај малце. Ридван. Да ги поминеме сите, брат. Поповиќ или Томкес? Томкес. Поповиќ. Ти, брато? Поповиќ, Поповиќ. 2-1, добро, Поповиќ иде дале. Поповиќ или Марио Рангеловски, брат? Поповиќ. Поповиќ. Добро. Поповиќ или Ритко, брат? Ритко, Ритко. Добро. Ритко или Зеза? Зеза. Добро, добро. Пази што збориш. Чекај, кај да тоа да. Добро. Зеза или Мандар, брат? Зеза. Зеза. Добро. Зеза или Хец? Зеза. Добро. И брат, уште за овој. И за овој да ми оцените, брат, кај е боле, значи на оваа слика или на оваа слика овдека? На оваа? Првата. Оваа? Тука личи понормален на другата. На оваа тука ти е понормален? Готово. А не, искрено, брат, ти ги имаш, ти ги имаш. Ама Ритко е најубав. Ти ги имаш овие. Готово, брат, идете на TikTok да знаете, на YouTube сегде. Се гледаме, дечки, поздрав. Како што видовте, многу машки ме сакаат мене, не знам зашто. Скор мислам дека е 3 за мене, 1 Томкес, 1 Поповиќ. И машките се рачунаат, да знаете. Ајде, идеме дале. Ајде вака, Поповиќ или Томкес? Поповиќ. Поповиќ. Добро. Поповиќ или Марио Рангеловски? Поповиќ. Поповиќ. Добро. Поповиќ или Ритко? Поповиќ. Поповиќ или Зеза? Поповиќ. Добро. Поповиќ или Мандар? Поповиќ. Попо прастор прави, еј. Попо или Хец? Поповиќ. На кратко, Попо или Генчов? Попо. Не, Попо, скратено, не можам, брат, Попо више дека да му го изговорам. И Генчов, да ми кажете на која слика е поубав, на оваа или на оваа втората? На оваа. Готово, на оваа? Да. Готово, девојчиња. Фала ви многу. Фала. Убав ден, чао, чао. Исто. Иначе да му звониме на Поповиќ. Стани да мочаш. Андреј Милutinović. Ја, не ми го кажувај презимето, на камера си, моментално те снимам. Да ти кажам само моментално дека си најактуелен кај сите средношколки. Снимам клип, кој јутубер е најубав, брат? Моментално се јадеме, жустра борба, ја и ти. Како бе, ја и ти се јадеме, значи грд сум ко кур да ти. Ја не сум нешто боле, брат, фала. Ме утеши се, ај. Ништо, тоа сакав да ти кажам, брат, од 10 јутубери, брат, моментално ја и ти се јадеме. Ама кои 10 јутубери ги предлагаш? Брат, сега ќе ти кажам, чекај да ги отворам сликите. Ти си тука, јас, Томи, Марио Рангеловски, Ритко, Мандар, Хец и Генчов. А Јордановски не е таму? Немав, брат, слика, од кај да му најдам слика? Тебе ти извадив оваа од Инстаграм, брат. И што вика дека јас сум најубав? Да, да, викаат Поповиќ, Поповиќ и на крај више ми скурчи, викам, кај, бро, Попо или овој, Попо или овој? Фала ти за рекламата, е, фала ти за рекламата. Ништо, брат, ќе бидеш уште поглавен сега. Е, па супер, бе, супер. Ајде, фала ти, брат, што се јави, ми значи ова многу од тебе денеска. Како што видовте, Попо е задоволен од рекламата, така да идеме уште два, тројца да идеме да видиме кој ќе тепа чисто. Ајде, ова е Поповиќ, да. Или Томкес. Значи иста висина се отприлика. Поповиќ ти? Да, Поповиќ. Добро, Попо иде дале. Попо или Марио Рангеловски? Поповиќ. Поповиќ, добро. Попо или Ритко? Поповиќ. Добро. Поповиќ или Зеза? Поповиќ. Ти? Да, исто. Добро. Поповиќ или Мандар? Поповиќ. Поповиќ. Добро. Поповиќ или Хец? Поповиќ. Ти? Исто. Поповиќ или Генчов за крај? Поповиќ. Да, Поповиќ. Добро, и на Генчов да ми оцените кој е поубав на која слика, на оваа или на оваа овдека? На првата. На првата? Да, готово, девојчиња, фала ви многу. Убав ден. Чао, чао. Што да кажам, Поповиќ ме усра, брат. Треба да поработам на мојот изглед, изгледа. Coming soon. Поповиќ или овој, Томкес? Овој. Добро. Овој? Да. Томи или Марио Рангеловски? Другиот. Томи или Ритко? Другиот. Томи или Зеза? Другиот. Томи или Мандар? Другиот. Добро. Томи или Хец? Тој другиот. Добро. Томи или Генчов, ова е последно. Добро, другиот. И на овој да ми кажеш кој е поубав, на оваа слика или на оваа слика? На оваа. Готово. Поповиќ или Томкес? Изглед, брат, сега правиме мојот, сега малце педерски, брат, ама кој ти е боле, брат? Поповиќ. Поповиќ или Марио Рангеловски, брат? Кој е боле? Појма, брат, јас сум бициклом овде дошол. Јас сум овде бициклом дошол. Поповиќ. Поповиќ или Ритко, брат? Ај, Ритко. Ритко, брат, или Зеза? Ајде, Зеза. Е. Зеза или Мандар, брат? Зеза on top. Зеза on top. Зеза или Хец, брат? Зеза или Генчов? Зеза. И на Генчов да ми кажеш, брат, кој му е болја фризура, брат? Оваа овдека или оваа овдека, брат? Ни една, брат. Ни една, брат, готово. Фала ти многу, брат. Дечки, убав ден. Чао, чао. Слики од јутубери, кој е најубав? Од наша, од македонска сцена. Ајде, добро. Поповиќ, не знам дали го знаете. Добро. Или Томкес. Изглед правиме муабет. Првиот, Поповиќ, добро. Поповиќ или Марио Рангеловски? Минатиот. Добро, Поповиќ или Ритко? Ајде. Не Ритко. Зашо не Ритко? Добро, Поповиќ или Зеза? Поповиќ. Добро. Поповиќ ќе тепа изгледа. Поповиќ или Мандар? Поповиќ. Поповиќ или Хец? Поповиќ. Поповиќ или Генчов? Поповиќ. Добро, и сега за овој да ме кажете на која слика е поубав последниот Генчов, на оваа или на оваа овдека? На другата. На оваа? На втората? Да, на втората. Готово, фала ви, девојчиња, многу. Убав ден. Чао, чао. Дечки, како што видовте, официјално Никола... Уа, таксист. Како што видовте, официјално победник е Никола Поповиќ. Ајмо еден аплауз за Попо. Сам си аплаудирам, лол. Нема врска, тоа е тоа, дечки. Фала ви многу што го гледавте видеото. Уште еднашка ставете лајк, ставете сабскрајб да стигнеме до 1000 сабскрајбери и се гледаме во наредно видео. Ајде, чао.